За вас. СДСМ во Гостивар одржа трибина насловена „На прав пат“. Претседателот на СДСМ Зоран Заев рече дека преку серијата трибини бараат поддршка од граѓаните за проектите кои ги спроведува владата, но и успесите кои државата ги реди на меѓународен план. Моја гордост и чест е секако во градот на гостопримството, во Гостивар, да зборувам за политиките на правиот пат, за политиките на соживотот, на едно општество за сите, за мултиетничкиот карактер на нашата држава и придобивките од тој мултиетнички карактер на нашата држава, но и за економските перспективи, за интеграциите, кое што е нешто многу важно. Гостивар е навистина символот, или јас реков огледалото на мултиетничка Република Северна Македонија, од кој што ние, младите политичари, сме учеле и негуваме политики кои што ќе ги градиме. Драго ми е што гостиварци дават огромен придонес и поддршка на ваквите политики. Верувам дека ќе бидат добра поткрепа на овој проект да продолжи во иднина, заради тоа што сите други алтернативи носат кон нови кавги, кон нови конфликти, кон нови непријателства со соседите дома. На трибината свој говор одржа министерот за здравство Венко Филипче. Ќе продолжиме заради тоа што знаеме дека е тоа правиот пат. Да инвестираме во луѓето, да инвестираме во опремата, да инвестираме во болниците. Заради тоа што сите наши граѓани тоа го заслужуваат, да има здравствена заштита, како сите граѓани, жители на развиените европски земји, да престанеме да одиме да бараме здравствена услуга во странство, да инвестираме во нашата експертиза, за да го зајакнеме нашиот здравствен систем и догодина како земја членка на НАТО, но и на Европската Унија, да продолжиме понатаму. Да сте живи и здрави. На трибината на прав пат, пред присутните се обрати потпретседателот на СДСМ Коста Петров, како и директорката на УJП Соња Лукаревска.